Рачно изработени новогодишни изработки од страна на дечињата на детската градинка Вера Цирвири Трена денес се продаваа на базарот во Штип. Имено во изминатиот период тие заедно со своите родители и воспитувачки ги подготвија ваквите изработки, а собраните средства ќе се искористат за репроматеријали за новогодишната програма во истоимената градинка. Директорката Ивана Ангеличкова за медиумите истакна дека им е од особена чест што тие се дел од новогодишната програма на општина Штип. Децата од детската градинка Вера Цирвири Трена денес ја имаат честа да го отворат базарот кој што оваа година е организиран од страна на општина Штип и сме вметнати во нивната програма, за новогодишната програма. Нашите дечиња изработија на работилниците изработки новогодишни со нивните родители и воспитувачки и денес тие изработки се изложени на штандовите кои што децата ги, нели, ги изработија и ќе ги продаваат за сите граѓани на нашиот Штип. Средствата кои што ќе бидат собрани, согласно одлуката од Совет на родители, ќе бидат искористени за репроматеријали за нашата новогодишна приредба. Дечињата од големите групи, традиционално веќе трета година ќе спремаат новогодишна приредба и сите потребни материјали кои што се потребни, нели, за да ја изреализираме и да биде така новогодишна бајка, ќе ги употребиме за купување на тие материјали. Освен најмалите, во ваквите изработки учествуваат децата од 2 до 6 годишна возраст, а од особена важност е тоа што општина Штип организираше превоз за истите се донесат од детската градинка до самиот базар. Да, освен најмалите, нели, јаслените групи, учествуваат децата од 2 до 6 годишна возраст и сите дечиња се овде. Исто така им благодариме на општина Штип за поддршката која што ни ја дадоа, па така организирано дечињата со новогодишни автобуси ги донесовме од градинките до шеталиштето. Инаку, целта на ваквиот настан е да се вклучат дечињата во новогодишната еуфорија и да се создадат навики за креативност и работа.